Господине Костадинов, што вели бизнисот, каква е состојбата? Бизнисот кажува дека состојбата е алармантна, уште сега, затоа што да не ги заборавиме последиците кои што беа од претходните нарушувања предизвикани од енергетскиот недостаток и од ковид ситуацијата. Се уште стопанството не застана на нозе, ние сме соочени со нова криза. Значи, ако некој очекува дека ова нема да се прелие во стопанството, тогаш се лаже. Затоа што енергенсот е клучен импакт во цената на сите производи. Без енергенци не може да се определи ни една цена, да се планира ни една цена ако не е стабилна цената на енергенсот, односно не е предвидлива. Во овој случај ние имаме непредвидлива цена, така да очекувањата дека стопанството ќе остане на нозе се на некој начин минорни. Бизнисот е контра ставовите на експерти дека сепак ситуацијата е алармантна, не состојбата умерена. е алармантна затоа што македонското стопанство има мала акумулативна моќ. Значи не е способно да издржува толку многу удари со толкава флуктуација, односно амплитуда, во толку краток период. Ова е проблематична работа, затоа што ние се уште имаме сектори кои што од ковид не закрепнаа. Тоа се угостителството и туризмот. Тие се уште не се вратени на старите позиции. Сега се соочени со нов удар. Прашањето што овде ние го разгледуваме на некој начин е дали, например, ќе биде полоша состојбата ако немаме суровина или ако е скапа суровината. Значи, нема полошо ако нема суровина, нема полошо ако нема енергенс. Колкава год да е цената, добро е да економската рамнотежа остане, макар и на повисоко ниво. Ние сме свесни дека инфлација тешко ќе може да се заузда. И ако имаме мерки, сето тоа наша добра волја, меѓутоа македонското стопанство не може да го издржи овој удар без последици. Тоа е првичното согледување, затоа што имаме искуство од претходните години. Нормално е дека и владата очекува ние да бидеме партнер во како стопанство, нели, во надминување на оваа криза. Нормално ние тоа не го негираме, сакаме да помогнеме, меѓутоа мала е способноста на македонската акумулација, зборувам на македонската акумулативна моќ, поготово кај микро, мали па и дел од средните претпријатија.